што се случува? Овој Хаким Рамадани го направивме познат уште во пред првиот круг. Тој е оној кандидат на Влен од Брвеница кој што кажа дека неговиот татко, дедо би се превртувал у гроб, ако тој како Албанец повика да се гласа во вториот круг во Брвеница за македонски кандидат. Практично, ако не победи, ако не помине тој во вториот круг, помине кандидатот на ДУИ и на ВМРО, дека неговите предци би се превртувале во гробовите доколку тој повика да се гласа за Македонец. Патем, овој човек е од Влен. Што прави сега? Значи, сега кажува дека денеска од 20 часот ги отвара штабовите на партијата за сите Албанци. Без партиски симболи. Без партиски симболи, гледаш доле? Штабот е за сите. Наместо партиски обележја да стават национални обележја. Никогаш нашите партии, ВМРО, СДСМ, еве и Левица, никогаш не би го направиле. Да дојдат сами да си го извадат партиското обележје и да си стават македонско знаме и да ги повикаат сите. Никад. И мислам, ова е голем удар за ВМРО-ДПМНЕ, за Христијан Мицковски и политиките кои што ги водеше Христијан Мицковски пред овие локални избори. Значи, се покажа дека поддршката која што ја даде за Влен во првиот круг, не само што не му вродува со плод, туку ќе трпи огромна политичка штета поради вакви поединци кои што се многу во Влен.